Се намалува бројот на дипломирани студенти. Лани во споредба со претходната година дипломирале цели 10% помалку. Така, лани до диплома на сите факултети во државата дошле 7698 студенти. Од нив 6692 студирале редовно, а 1006 вонредно. Од вкупниот број студенти, само 33,6%, односно секој трети дипломирал во рокот, додека останатите студентскиот век го продолжиле за подолг период. Сите коментари во јавноста во изминатите години дека во Македонија многу се завршува, не е баш така. Значи, дури извештајот на Европска Унија, кој што излезе деновиве во делот на образование, кажува дека се уште мал е бројот на завршени кадри со високо образование во Македонија. Прашањето во Македонија е какво е образованието. Прашањето во Македонија е квалитетот на образованието, бидејќи реперот зошто сега толку многу се студира не е прашање за сега, туку прашањето зошто премалку се студирало пред 20 и 30 години. Малиот број на навремено завршени студии за студентите има следно објаснување. Мислам дека најголемата причина е странство или оти го заглават факултет. Немот положено на време. Дали се тешки студиите овде на факултет? Па не. Ако учиш на време, не. Па затоа што парите ги примамуваат, сакаат да работат. Сметам дека студентите не го завршуваат факултетот на време, бидејќи одат летните периоди од во странство на travel work, поради тоа што нема доволно финансиски средства и една од причините финансиските средства се што не плаќаме постојано да запишеме семестар нов година, теков на годините. Инаку тешки ли се студиите овде на УГД? Па мислам дека не се многу тешки. Кој учи може да постигне тоа што сака. Без оглед на ова, лани 6204 студенти дипломирале на државните универзитети, а 1472 на приватните. Најмногу 3194 дипломци имало на Универзитетот Кирил и Методи, 1174 на Државниот универзитет во Тетово, 949 на Гоце Делчев во Штип и 744 на Универзитетот во Битола.